Проектот „Научи прописно да паркираш“, организиран од Полициската станица за безбедност на патниот сообраќај во Тетово, денеска ја спроведе третата фаза. Под мотото „Придонесувај за побезбеден сообраќај“, на возачите им беше делен пропаганден материјал. Целта на проектот е поради голема фреквенција низ улиците на општина Тетово, односно голем број на возила, на патнички возила, во текот на наредниот период ќе се спроведува и реализира проект „Научи како прописно да го паркираш своето возило“. Првата фаза, значи, овој проект се делел на три фази, тоа првата фаза беше формирање на работна група од страна на надлежните од општина Тетово, односно општинските инспектори. Втората фаза беше лоцирање на хаварисани возила кои се во подрачјето на општина Тетово и дислоцирање на истите. И третата фаза беше, значи, завршната, која сега се спроведува, делење на флаери и привезоци со натпис „Придонесувај и ти за еден побезбеден сообраќај“. Во центарот на Тетово беа предупредувани возачите кои непрописно ги паркираа своите возила и им беа делени совети како да придонесат за побезбеден сообраќај во својот град. Рекламните материјали се финансирани од ОПСЕ, а овој дел од проектот, кој е поддржан од локалната самоуправа на Тетово, ќе се спроведува и во наредните неколку месеци.